Туристичката агенција Атлантик од Штип традиционално секоја година по повод 8 септември организира викенд патување во Грција со интересна програма и крстарење по Света Гора или Атос, каде од 20 манастири кои се дел од Света Гора се крстари низ западната страна на наисточниот крак од полуостровот Халкидики и можат да се видат десетина православни манастири во кои живеат над 2000 монаси. Патувањето низ Грција секако е сачинето и со несебичноста на туристичкиот водич воедно и собственик на туристичката агенција Атлантик од Штип, Драган Кузмановски. Но ова интересно патување заедно со крстарањето низ Света Гора не би било комплетно без убавите плажи во Неапотидеа, вечерните прошетки низ Афитос, место со изворедни плажи, архитектура, поразлична од типичната грчка, разгледувањето на Уранополис, посетата на женскиот и машкиот манастир Света Богородица и Свети Арсенije и секако панорамското разгледување на Солун со посета на импозантната црква Свети Димитрije. За задоволството да биде комплетно, патниците го реализираат и шопингот во трговскиот центар Космос. Црквата Свети Димитрije, позната како Свети Димитрije Солунски, е посветена на светецот и заштитник на градот Солун. Црквата датира од времето кога градот бил втор по големина и значајност во Византија. Црквата Свети Димитрije е вклучена во списокот на светското и културно наследство на УНЕСКО од 1988 година. Се наоѓаме пред црквата Свети Димитрij, кој што е заштитник на градот Солун. Инаку родителите на Свети Димитрij долго време немале деца, се молеле за да добијат рожба. Така се родил Свети Димитрij услушајќи ја молбата на родителите. Се родил Свети Димитрij со цврста вера во Бога. Царот Максимилијан во тој период кога била под римска власт целата ова територија наредил да биде војвода, да биде главен на оваа област Свети Димитрij. И тоа така било, но царот Максимилијан сакал и понатаму да ја смени верата Свети Димитрij, но тој никако не го тоа послушал и затоа бил многу измачуван. Бил измачуван и на крајот бил убиен. Телото било оставено овде и тука во црквата, во денешната црква кај што се наоѓаме пред Божиот храм на Свети Димитрij. До ден денес се моштите на Свети Димитрij тука и помага на многу луѓе кои што веруваат во неговата исцелителна моќ. Инаку, заштитник на градот Солун е Свети Димитрij и се слави по стариот календар на 26 октомври или кај нас во Македонија 8 ноември.
Свети Димитрije Солунски е роден во Солун во 280 година и починал како маченик за христијанската вера во 303 година, кога императорот Константин Велики го забранил прогонувањето на христијаните од империјата. На местото на затворот на Свети Димитрije по друга верзија над неговиот гроб била изградена мала црква. По 100 години илирскиот големец Леонтий поради неговото излекување од парализа ја изградил првата голема црква, трикорабна базилика меѓу урнатините на античките терми и стадионот. Олтарниот дел на црквата бил сместен над наводно местото на гробот на светителот и при изградбата биле откриени неговите мошти, тајно закопани таму според четието од солунските христијани во 306 година. Од старата црква се задржани само некои архитектонски елементи и уметнички мозаик. Реставрацијата завршила на 26 октомври 1949 година, кога било извршено и ново осветување на црквата и од тој момент црквата започнала да биде активна со редовните богослужби. Влезот во базиликата и во археолошкиот музеј со скриптата е слободен. Ако го посетите Солун, задолжително посетете ја и црквата Свети Димитрije. Таа е заштитник на градот Солун и светецот Свети Димитрije е заштитник на Солун. На Солун Штип имаат заедничко и штипјани го слават Митровден, впрочем, чествувањето на Свети Димитрije. Од Солун, патувачкиот караван на туристичката агенција Атлантик се упатува во Неапотидеа. Убавината на ова мало селце Бог ја надополнил со прекрасните плажи и бисерно чистата морска вода. После сместувањето, сончањето и пливањето, секако и краткиот одмор, туристичката агенција Атлантик од Штип заедно со Драган првиот ден од патувањето го комплетираше со вечерната прошетка низ прекрасното место Афитос. На само 15 километри од Неапотидеа се наоѓаме во едно прекрасно туристичко место Афитос. Нашата група дојде овде и сите беа презадоволни кога го видоа ова место. Убаво прошетавме, некои останаа да вечераат или да прошетаат по овие убави улички кои што се многу различни од грчката останата архитектура.
Афитос се наоѓа на источниот брег на полуостровот Касандра, распространето помеѓу Неа Фокеа и Калитеа, на 83 километри од Солун. Афитос има 28 вековна историја. Споменувано е и во делата на Аристотел и Херодот, а во минатото ова место било толку влијателно што имало и собствени монети. Неговите жители успешни во туризмот, секоја година успеваат да привлечат што е можно повеќе туристи, сместувајќи ги во привлечните куќи и улици со уникатна архитектура. Сите туристи кои дојдат во Афитос неизбежно го посетуваат и кафулето Зоја, типична архитектура која може да се види само овде на ова место, различно од она што туристичките места во Грција го има. Ова е исто така дел и од полуостровот Касандра, место со прекрасни плажи и многу ми не рекле најчиста вода во овој дел од грчкото крајбрежје. На ова наше патување во нашата програма беше ставено и ова место да го посетиме Афитос. И самите вие видовте и туристите го забележаа некарактеристичната грчка архитектура. Ова архитектура потсеќа малку на јадранската архитектура. Така да овде кај што се сега наоѓаме во овој ресторан, првов ресторан Зојас кај нашите пријатели, мислам дека секој кој би дошол на полуостровот Касандра на само 15 километри оддалеченост од Потидеа би дошол овде и би се чувствувал прекрасно. Можете да забележите дека и овде има туристи од повеќе европски држави и сепак вреди да се види. И убавото вино, типично за ова поднебје, секако бело вино, типично за Грција и за туристите, а ги има од цел свет. Да, виното е тука прекрасно, белото вино се пие со полека и со добри пријатели. А ние заедно со телевизија Ирис и со нашите гости на ова патување 8 септемвриско дојдовме овде и сите мислам дека се презадоволни. Патувањето со туристичката агенција Атлантикот Штип продолжува со крстарењето по Света Гора. Во Уранополис патниците ги чекаше гусарски брод за крстарење, со извореден интериер и тераси за уживање. Убавото време ни одеше во прилог за незаборавното доживување на Атос. Еве од ова место ќе тргнеме кон Светагора. Местото Ормос Панагија се местото од кај што ќе се качиме со бродот и заминуваме кон Светагора. Ќе ги видиме манастирите од западната страна на Светагора, ќе слушнеме за животот на монасите, ќе слушнеме како и кога се изградени манастирите и какво културно богатство кријат внатре. Многу интересни нешта ќе се запознаеме со нашите патници на ова наше 8 септемвриско патување. Има туристи од цела Европа. Тоа е затоа што има и манастири. Рускиот манастир ќе го видиме, Свети Пантелеймон. Ќе го видиме романскиот манастир, ќе го видиме и бугарскиот, или можем да кажем нашиот македонски манастир. Понатаму ќе продолжиме да ги видиме и другите манастири, грчките манастири. Ќе слушнеме за животот на монасите, за новите скити, за местото како и каде се развиваат и растат сите овие нешта. Ќе слушнеме многу нешта на ова наше патување. Третиот крак се вика Атос. Атос го има добиено името по врвот на планината Атос, која е висока 2033 метри. Тоа е како возвишение на крајот на третиот крак. Има ќе застанеме и на познатото туристичко место Уранополис. Ќе можеме да прошетаме овде и ќе имаме убава забава на бродот кој што е позади мене. Површината на овој полуостров е 332 квадратни километри. Света Гора е планина и висорамнина во Грција. Таа е дел од православните центри во светот. Се наоѓа на полуостровот Халкидики, на северот од Грција или поточно на наисточниот крак од Халкидики Атос. Атос е седиште на 20 православни манастири и е автономна држава под грчки суверенитет. Само на монасите им е дозволено да живеат на Света Гора и моментално на неа живеат околу 2000 монаси. Полуостровот како дел од поголемиот полуостров е долг 60 км, а широк од 7 до 12 км и има површина од 390 км квадратни.
Света гора се наоѓа на источниот дел на Халкидики и се простира како еден долг прст од 50 км во Егејското море. Површината на овој полуостров е 332 квадратни километри, а на јужниот крај како пирамида се издигнува планината Атос, која сега и дотогаш ние ќе можеме и да ја видиме, а е висока 2033 метри. Се мисли дека првите христијани дојдоа на Светагора во 4 век од нашата ера. Монахот Атанасиос Атонитис го подига првиот манастир Мегисти Лавра во 963 година. На јужната страна, југоисточната страна поточно на полуостровот, се обидел да ги обедини сите пагани, меѓутоа фанатиците давале голем отпор, така да кралот Јоанис Цемицкис морал да го воведе првиот типикон. Првиот типикон е воведен 972 година. Типиконот представува начин на живот на монасите во манастирот. Првиот типикон е наречен Трагос, што значи кожа, затоа што е напишан најправин на козја кожа. После донесувањето на првиот типикон, животот на Светагора се подобрува и привлекува се поголем број на монаси, така да во 13 век се создадени повеќе од 300 мали и големи манастири. Просперитетот продолжува се до почетокот на првите крстоносни походи во 1204 година. Крстоносците ги опустошиле манастирите, а монасите ги убивале или ги продавале како робови. Само неколку монаси успеале да се сокријат и да побегнат во повисоките планински краеви, каде продолжиле да живеат независно и самостојно. Кога во 1430 година Солун потпаднал под турска власт, монасите го прифатиле, султанот им му платиле 130.000 сребреници за да ја задржат својата слобода. Така да наспроти турската окупација продолжил животот на Светагора. На 2 ноември 1912 година грчката флота ја ослободува Светагора. Русите се обиделе да го наметнат своето влијание, но во тоа беа спречени со Лондонската спогодба во 1913 година, кога Светагора беше прогласена за независна. Денес на Светагора има 20 манастири, 14 скитови. Од 20 манастири 17 се грчки, еден е руски, еден е српски, еден е бугарски. Во нив живеат околу 1500 монаси, од кои поголемиот број се грци. Нешто има срби, румунци, бугари и руси. Според едно старо предание, Пресвета Богородица пловела заедно со Свети Јован Богослов кон Јопа на Кипар во посета на Лазар. Кога бродот со кој пловеле бил истункан од бурата надвор од курсот на тогаш паганскиот Атос, тие биле присилени да допрат во близина на пристаништето Клемент, во близина на денешниот манастир Ивирон. Богородица излегла на брегот и воодушевена од убавината на природата која ја видела таму, ја благословила и го замолила својот син да ја претвори во нејзина градина. Потоа се чу глас: нека ова место биде твое наследство и твоја градина, рај и небо на спасението за сите оние кои го бараат спасението. Од тој момент планината е посветена на Мајката Божја како нејзина градина во која не е дозволено да стапне ниту една друга жена. На Светагора постојат два вида манастири: циновитични манастири со отворен општествен статус и индиромични манастири во кои секој монах се грижи сам за себе. Сите манастири го имаат задржано стариот календар, кој е 13 дена наназад во различно време со нашиот. Во 19 манастири денот почнува на зајдисонце, а во манастирот Ивирион денот почнува во зора. На Светагора има закон за забрана на влез на жени. Во 1045 година владетелот Константин Мономохос го потпишал вториот типикон наречен Аватон, закон за забрана на влез на жените во Светагора. Причината за тоа била сиромаштијата која во текот на 11 век на Халкидики доведе многу семејства да бараат милосрдија во близина на манастирите.
Присуството на жените во близина на манастирите предизвикува многу проблеми во животот на монасите. Единствена надеж бил законот со кој бил забранет присуството на жени на Светагора. Уште од почетокот на христијанството постоеле многу луѓе кои сакале да живеат во изолација и да се поклонуваат на Бога, далеку од очите на светот. Тие луѓе се нарекуваат монаси, астеци или хермити. Дури античкиот филозоф Питагора сметал дека мора да постојат луѓе кои ќе живеат монашки живот. Тоа е животот кој се практикува денес на Светагора. Монасите, образовани или необразовани луѓе, веруваат да колку се подалеку од луѓето, толку се поблиску до Бога. И поголемото време го поминуваат во молитва. На Светагора постојат два основни правци во сликарството. Во текот на 14 век се формира македонската школа, чиј основоположник бил византискиот сликар Панселинос од Солун. Нешто подоцна се формира и критската школа, која се формира во 16 век, чиј основоположник бил византискиот мајстор на сликарството Теофанис. И двете школи се застапени подеднакво во сите манастири на Светагора. Манастирите подсетуваат на средновековни замоци, имаат тенки зидови во кои се наоѓаат монашките одеи. Во центарот на секој манастир се наоѓа католикон, што значи главна црква на манастирот. На спротивната страна на црквата се наоѓа рефекториум, што значи сала за јадење. Според грчкиот устав, планината Атос е политичка самоуправа која ја сочинуваат 20 главни манастири, кои од својата страна ја сочинуваат светата заедница која управува со територијата, а главниот град е административниот центар Кареја и е седиште на гувернерот како представник на грчката власт. Духовно Света Гора е под директна юрисдикција на Вселенскиот патриарх од Цариград. Покрај манастирите постојат уште и 14 скитови, помали монешки заедници, како и многу осамени монешки келии на целата територија на полуостровот. Сите личности кои го живеат манастирскиот подвиг на оваа територија стануваат грчки државјани без никакви формалности по нивното монашење. Верниците можат да ја посетат Света Гора, но со посебна дозвола и благослов. Што се однесува до манастирските скитови или скити места каде монасите се молат, на Света Гора ги има 14 кои се наоѓаат под административната управа на некои од 20 светогорски манастири, но во поново време се изградени и нови. Таму монасите се повлекуваат во осаменост и се молат во комуникација со Бог. Освен манастирите, тука се наоѓаат и скити. Тоа се келии вдлабнатини во карпите, каде монасите најдобро можат да се молат и да се посветат да бидат поблизу до Бога. Испостници се тие, се потполно изолирани од светот. Единствената врска им е јажето со кое се спуштаат од нивните живеалишта од карпата во нивните живеалишта до морето. Најстарите скити потекнуваат од 15 век. Можете да ги видите поблизу. Света Гора е царство без круна, држава без војска, земја без жени, богатство без пари, мудрост без школо, кујна без месо, молитва без престан, врска со небесата без прекин, славење на Христос без замор, смрт без жалење. Манастир Свети Павле,
Манастир Дионисијат, Манастир Григорије, Манастир Симеон Петра, Манастир Сиро Потамус, Манастир Свети Пантелеймон или Руски манастир, Манастир Сенофонтос, и Манастир Дохијар. По завршувањето на крстарењето низ Света Гора, повторно бродското сидро се спушти во водите кај Уранополис. Прошетка низ градот, низ интересните продавници преполни со сувенири изработени од рацете на монасите. Уранополис, позната грчка туристичка атрактивна локација, место каде е и границата за Света Гора. Се наоѓаме во туристичкото место Уранополис, кое е доста интересно место и е доста посетувано од многу странски туристи. Позади нас се наоѓа Византиската кула, која датира уште од римскиот период, а веќе на левата страна доаѓа границата со Света Гора. Доста туристи доаѓаат овде да го посетат оваа туристичко место и да уживаат во благосостојбата која нуди Света Гора токму овде, во Уранополис. Овде се и познатите острови, исто така посетувана атрактивна локација. Секој турист кој би дошол овде во Уранополис, неизбежно е да ги посети островите Дрепани и Амулијани. Дрепани островот е еколошки остров. Практично на островот нема струја, нема вода, можете да стигнете исклучиво само како и на секој остров со брод и овде може да се лоцирате со некој шатор, пошто нема некакви сместувачки капацитети и тука се луѓето снаваѓаат со помош на сонцето и има натурални плажи. Додека островот Амулијани исто така се стигнува со брод, но овде сместувачки капацитети има преубави и има преубави плажи како и на Дрепани. Дојдете, посетете го ова, а ние во склоп на нашето крстарење за Света Гора ги донесовме туристите да се запознаат со овој убав туристички локалитет.
Дел од патувањето и крстарењето по Света Гора е и посетата на женскиот манастир посветен на Мајката Божја, каде живеат околу 30 монахини. Се наоѓаме на вториот крак Ситонија и во селото Ормилија. Позади нас е манастирот на Пресвета Богородица или Благовештение Христово. Манастирот го посетуваат многу верници кои што длабоко веруваат во Бога. Овде доаѓаат од повеќе држави и се поклонуваат пред иконата на Пресвета Богородица и се молат за своите желби. Овде живеат 30 монахињи, инаку манастирот е меток од светогорскиот манастир Симонос Петрас. Монахињите се занимаваат со производство на домашни производи. Исто така беше посетен и машкиот манастир Свети Арсение. Таму живеат десетина монаси. Се наоѓаме пред машкиот манастир Свети Арсение во селото Ватопеди на вториот крак Ситонија. Ово е машки манастир каде што живеат 10 монаси. Слушнавме за животот на Свети Арсение кој што бил роден во селото Фараса, тоа е Кападокија, и како биле тогаш протерани грците од страна на турците во 1924 година. Чудесната моќ на Свети Арсение и детето кое што го покрстил, а тоа е Свети Паисиј, сведочат за многу луѓе кои што се имаат од многу болести излекувано и кои што длабоко веруваат во нивната моќ. Денеска гробот на Свети Арсение и Свети Паисиј се наоѓа во Солун, во селото Сурути. За тридневното уживање да биде комплетно, туристичката агенција Атлантик Штип и Драган Кузмановски со дополнителен ангажман и прошетка низ познатиот грчки туристички ресорт Сани Бич. Таму убавини во националниот парк, борова шума и прекрасни мириси на воздухот кој се шири од еукалиптус. А морето и плажите посебна приказна која ве остава без див. И навистина, заоѓањето на сонцето во Сани Бич е на крајот на секој ден уникатно доживување. Да се биде дел од патувањето и крстарењето низ Света Гора, заедно со туристичката агенција Атлантик, е доживување кое човек сака да го повтори. А на бродот со кој крстанев.
Забава и уживање со песни, ор и свиркањи. Тука се пиеше јузо или бело вино, кои само во Грција имаат посебен вкус. И навистина, туристичката агенција Атлантикот Штип знае туристичките убави да ги доближи до вас на незаборавен начин, а патувањето во остарен период на убавите машини. Meu braço subindo, se acabou, me imagino.